1-22-22, кој што е бесплатна телефонска линија, и бесплатната правна служба за 2011 година. СОС телефонот за деца и млади, кој пред 19 години беше ставен во функција од првата детска амбасада во светот Меѓаши, минатата година регистрирал 235 повици. Од нив, само 15 деца се јавиле како дојавувачи. Останатите биле возрасни кои пријавиле вкупни 462 случаи на проблеми кои ги имаат децата. Децата таму каде што треба да бидат најзагрижени се најмалку загрижени. А тоа е домот, во училиштето и во институциите. 84 деца пријавиле дека биле малтретирани, занемарувани, повредувани во семејството. 86 деца биле пријавени од страна на дојавувачите дека им биле повредени нивните права, трпеле насилство во училиштето. 86 деца биле пријавени од страна на возрасни дојавувачи дека трпеле институционална злоупотреба и занемарување. Тоа што ги загрижува од Меѓаши е што децата и понатаму не пријавуваат проблеми. Не веруваат дека ќе добијат поддршка од најблиските, родителите или училишните психолози. И ретко пријавуваат случаи затоа што се плашат. Затоа што се плашат не само дека на време ќе им се помогне, него и дополнително ќе бидат малтретирани во процесот на докажување на вината кон осомничениот. Тие се разочарани и обесхрабрени од страна на родителите, старателите, наставниците и понатаму молчат и таат. На телефонскиот број од 1993 година до крајот на минатата година се регистрирани вкупно 18.250 повици. И денеска се укажа на значењето на телефоните како механизам на поврзување што овозможува да биде слушнат гласот на секое момче и девојче. Бесплатната правна служба постапува секогаш кога за одредена дојава на СОС телефонот ќе утврдиме дека има основано сомнение за прекршување на одредено детско право. Во тој случај бесплатната правна служба се обраќа со писмени претставки до надлежните државни институции, повикувајќи ги државните институции или информирајќи ги, во зависност, нели, од случајот, да постапуваат по таа примена дојава, секако следејќи го принципот, еден од основните принципи на конвенцијата, тоа е принципот на најдобар интерес на детето. Од Меѓаши истакнуваат дека е добро да се знае оти од помошта и поддршката што им треба на децата ги дели само еден телефонски повик. И во оваа прилика би сакала, значи,